Со надпреварот помеѓу Јордан и Уругвај, што се игра во Аман, започнува разврската за последните 11 слободни места за светското првенство во фудбал што се игра следната година во Бразил. Ова е еден од двата дуела на кои играат репрезентации од два различни континенти, додека вториот надпревар е Мексико-Нов Зеланд. В петок се играат првите баражи од европската зона, додека реваншите се на програмата во вторник на 19 ноември. Од сабота до вторник ќе се одиграат и реванш баражите во африканската зона. Легендарниот бразилски фудбалер Жуниньо Пернамбукано изјави дека мала е можноста по повредата на грбот да се врати назад на фудбалскиот терен. Медицинскиот тим на клубот смета дека мали се шансите мајсторот на слободни удари да се опорави до крајот на годината. Планирав да се повлечам од фудбалот на крајот од сезоната, но не знам дали ќе успеам да се вратам до крајот на годината. Тешко е да се рече дека мојот грб има сила, изјави Жуниньо. Тој неголемиот дел од својата фудбалска кариера го мина во Олимпик Лион, со кој освои 7 шампионски титули во Франција, а моментално игра за својот матичен клуб во Бразил Васко де Гама. Стартот на велосипедската трка Тур де Франс во 2015 година ќе биде во холандскиот град Утрехт, а година претходно ќе тргне од Лиц во Англија. Тој старт ќе биде 21-виот странство во 100-годишната историја на Тур де Франс, а ќе биде рекорден 6-ти старт од Холандија. Од 1954 година Холандија, Белгија, Германија, Швајцарија, Луксембург, Шпанија, Ирска, Велика Британија и Монако беа домакини на стартот на Тур де Франс. Деталите околу стартот на велосипедската трка околу Франција Тур де Франс во 2015 година и сите останати етапи ќе бидат објавени на 28 ноември. Во НБА лигата се одиграат 4 надпревари синоќа на кои домашните екипи имаа 100% учинок. Далас славеше со 105-95 над Вашингтон Визардс, а Дирк Новицки мечот го заврши со 19 постигнати поени. Маверикси имаат скоро 4:0 на домашен терен. Во составот на Визардси се истакна Тревор Ариза со 27 постигнати коша. Мајами Хит без поголеми проблеми триумфираше над Милвоки Бакс со 118-95. Леброн Джеймс даде 33 поени, додека Мајкл Бисли придодаде 19 коша. Лейкерси беа убедливи на дуелот со Нью Орлеанс Пеликанс и славе со 116-95, а одличен надпревар одигра Џордан Хил, кој постигна најмногу во кариерата 21 поен и 11 скока. Лейкерси играа без Стив Неш, кој поради повреда на грбот ќе паузира најмалку 2 недели, но се истакна и Ник Јанг со 17 и Пол Гасол со 14 поени и 8 скока. Голден Стейт го надигра Детройт Пистонс со 113-95. Кари постигна 25 поени и 8 асистенции, а Дейвид Ли придодаде 17 коша и 9 скока. За вечерва предвидени се 12 средби во НБА лигата.